Од денеска званично ја почнуваме кампањата во вториот изборен круг. Ние као ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, согласно кодексот што го потпишавме, ќе настапуваме и натаму фер, транспарентно, промовирајќи ја програмата со која настапувавме во првиот круг и во вториот круг. Нашата програма за која ќе се залагаме во наредниот четиригодишен период е многу реална, правена е по потребите на граѓаните, по сугестиите на граѓаните и се надеваме дека граѓаните ќе имаат верба во нас, дека со остварување на оваа програма, која е пишан документ како наше ветување, во наредниот период од 4 години ќе имаат шанса да после 4 години пред нив застанеме и место кампања да дадеме отчет за сработеното, отчет за она што ќе се вика дела кои се предвидени во програмата, отчет со кој граѓаните ќе знаат дека се ја избрале правата политичка опција која му е нужно потребна на овој град. Јас, како кандидат за градоначалник, партијата ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, уште во првиот дел од изборната кампања настапувавме како партија за сите граѓани, јас како кандидат за сите граѓани. Благодарам за довербата што ми ја дадоа граѓаните на овој град. Мислам дека и оние кои можеби од одредени причини, околности се мислеа и не ни ја дадоа довербата, дека во овој круг ќе ни ја дадат. Ние граѓаните во Куманово не ги делиме по национална, верска или по било која друга основа. Значи, секој граѓанин кој ќе не препознае како една добра надеж за едно подобро Куманово и ќе ни ја даде довербата, ќе знаеме да ја цениме и одговорно да се однесуваме со таа доверба што ќе ни ја дадат.